По иницијатива на Lady Biker Power во соработка со Bikers Garage, Христијанската мото асоцијација и струмичкиот клуб Цар Тауер Райдерс, денеска во Струмица се одржа хуманитарна акција. Присутните донираа играчки, облека и средства за семејствата во ризик. Организираме донаторска акција, каде што може да се донира детски играчки, детска облека, покукнина, мебел за дечиња и истите ќе бидат донирани на социјално загрозени семејства, преку базата која што Христијанската мото асоцијација има на социјално загрозени семејства. Во конкретно оваа акција ќе биде донирана на семејствата во Скопје. Воедно да искористам приликата да се заблагодарам на поддржувачите на целиот овој настан, Еуромакс Ресурсес и Интерконсулт Плюс локални компании од Струмица. Од Христијанската мото асоцијација велат дека редовно организираат вакви активности за оние на кои им е неопходна помош. Дека пред се Христијанската мото асоцијација не е класичен клуб, туку е асоцијација. Сигурно дека не ни е прв настан, бидејќи ние веќе поодамна функционираме на овој начин, значи за се што се работи за хуманитарни цели, за ранлива категорија на луѓе, ние сме секогаш отворени тука да дадеме поддршка од секој аспект. Дали било тоа финансиска, дали било, што се вика, она подкрепа во муабет, преку христијанското евангелие, така да кажам, значи ние можеме секогаш сме тука и способни сме да помагаме во секој аспект. Од струмичкиот клуб Цар Тауер Райдерс велат дека и понатаму ќе учествуваат во поддршка на хуманитарни акции, но и на промоција на безбедно возење. Имаме учествувано повеќе пати во хуманитарни акции, значи во овој случај сме како еден вид супорт, поддршка на овој цел настан. Ги даваме на располагање просториите наши на клубхаузот, како и цела наша поддршка за овој настан. И исто така во иднина исто ќе можеме да, мислам, ќе даваме такви супорти и поддршки на такви настани секогаш. Организаторите велат дека важно е да им се помага на најранливите, а како моторџии ќе се стремат и понатаму кон почитување на правилата и подигнување на безбедноста во сообраќајот.